Со два големи гала концерта, Македонската опера и балет, денеска и утре со почеток од 20 часот, ќе го промовира новото гледалиште и ќе ја отвори престојната сезона 2016-2017. Под мотото „Чувството во живо во ново руво“, на сцената ќе бидат изведени познати класични дела и филмска музика, а пред публиката ќе настапи целиот капацитет на МОБ, најавија од Македонската опера и балет. Ќе имаме филмска музика, значи од филмовите „Петтиот елемент“, од филмовите „Аватар“ и останати филмски дела, но воедно ќе имаме и хитови на Адел, ќе имаме хитови на Кристина Пери, буквално малку покомерцијална музика од онаа на која што е навикната нашата публика да доаѓа. Од МОБ очекуваат новата сала да донесе и нова публика. Нашата публика во константа се жалеше од во какви услови ги следат претставите. Исто така имавме проблеми со преводот кој што го следеа лево и десно на импровизирани монитори. Инвестицијата е, и благодарам на владата и некако куќа благодариме и на Министерството за култура што се заложи да го оствариме овој проект. Да, сега имаме гледалиште со околу 100 помалку седишта од претходното, меѓутоа добивме во еден комодитет кој што претходно го немавме. Салонот е реновиран по 33 години, од отварањето на сцената на МОБ во 1983 година. Целосно се заменети столчињата, осветлувањето и подлогата. Пред седиштата е вграден лед екран, каде публиката ќе може да следи превод на претставата на пет странски јазици, а ќе има и други наменски функции. Станува збор за техничка опрема, која ја има само во неколку европски и светски театри, велат од Македонската опера и балет.